Најдоброто од македонската кујна. Оние кои што не се појадувани, јас предлагам воопшто и да не го гледаат разговорот, затоа што или нека си подготват нешто за појадок, затоа што премногу вкусни традиционални јадења се наоѓаат во новиот готвач на нашиот Давор Панчевски, кој што ова утро го имаме во нашето студио. Ова е втора негова книга, втор негов готвач. Прв пат го запознавме кога гостуваше во нашето студио со својата прва книга, каде што готвеше насмеана. Сега се одлучи да се врати малку повеќе кон традиционалната кујна, кон денјата кои што веќе добро ни се познати, а се приготвувани од страна на нашите баби, нашите мајки. А сега, ете, овој готвач треба да послужи како еден водич на младите домакинки, оние кои што ќе сакаат да ги совладаат вештините на своите повозрастни во семејството, да и тие се покажат како вистински домакинки на трпезата, да ги изнесат едни од највкусните традиционални македонски јадења кои што се надалеку прочуени. Давор на еден навистина убав начин знае секогаш да не изненади и да на еден убав начин ги представи токму овие традиционални јадења. Ова утро во студиото, пред промоцијата која што вечерва ќе има на сајмот на книга која што стартува секако во текот на денешниот ден, го имаме во студиото и му посакуваме срдечно добро утро. Добро утро, Давор. Добро утро на вас, добро утро на сите гледачи. Ти благодарам многу за гостувањето и ти благодарам што остана доследен на својот збор и рече дека не мова да биде единствениот готвач кој што е подготвен од тебе. Многу брзо секако не почести со најдоброто од македонската традиционална кујна. Така да, пред точно година и неколку месеци, 4 месеци, бев тука во студиото заедно со тебе. Го промовиравме нели првиот мој готвач, Гответе на смејани, а денеска еве како што ветив дека нема да останам само на тој готвач. И најдоброто од македонската кујна. Да, најдоброто од македонската кујна, која што ти го имаше можност како да го запознеш преку својата баба, мајка, посетите веројатно на куќите на повозрасните жени и едноставно одлучи да тоа го пренесеш понатаму на младите домакинки. Сметаш ли дека младите знаат да ги подготвуваат дел од традиционалните македонски јадења? Така, дел, нели поголемиот дел сметам дека знаат, меѓутоа нели сепак има и она група која што сака да ги научи, немале можност до сега да ги научат, да ги подготват до сега во нивниот живот, па така јас ги спакував сите 125 според мене најдобри македонски традиционални рецепти во едно вакво прекрасно издание, омодернети, со цел да ги прилагодам кон овој модерен начин на живот, брз начин на живот, олеснети постапки за подготвување, за да имаат можност сите оние кои што сакаат да ги научат, да ги подготват, а оние кои што ги подзаборавиле да се подсетат. Да. Верувам дека ќе биде ова прифатено од страна и на помладите и на повозрастните, но првично за кого е наменат овој готвач? Првично е наменет, како што реков, се сите оние кои што сакаат да ги научат, меѓутоа нели не ги знаат оние наши традиционални рецепти за кои што јас лично сум со кои што сум израснат, меѓутоа тука се и оние луѓе кои што ги подзаборавиле, бидејќи имам такви случаи кои ќе го видат готвачот и да ова порано го правев и да ова. Така да за сите оние кои што ги подзаборавиле одлична прилика и да им го освежам нели. Да. Помтењето со тие рецепти. И да ги потикнеш секако домакинките нешто да подготват на својата трпеза. Ова се едни од најубавите македонски традиционални јадења кои што се далеку прочуени. Така. Вчера имавме можност секако да го видиме папата Франциск во Македонија. Доколку ти имаше можност да бидеш готвачот кој што ќе се грижи за неговиот ручек при престојот, што е она што можеби ќе му подготвеше од овие 125 рецепти? Па тука е нели нашата традиционална тавче гравче, некои постни, но вкусни македонски парени десерти, така да тоа би било дел од она што ви го подготвив. Сметаш ли дека македонската традиционална кујна е далеку прочуена и една од најрепрезентативните нешта кои што Македонија може да ги понуди на туристите? Сметам дека е далеко прочуена и лесно прифатлива од страна на другите култури. Често се среќавам со луѓе кои што се од други култури, а имаат позитивен став за нашата кујна. Па така и овој готвач не само на македонски, има и книга на англиски јазик. Се со цел тие традиционални рецепти со кои што нели потекнуваат од ова подневија, да ги проширам не само на нашата публика тука во Македонија, туку и надвор од нејзините граници. Да, вечерва е промоцијата, денес стартува сајмот на книга. Така. И верувам дека вечерва си возбуден
поради тоа што на штандот на литература МК ќе го промовираш овој твој нов готвач. Ова е негова втора промоција. Так. Беше промовиран секако пред медиумите, пред новинарите, кои што има исклучително убава можност да дегустираат делот овие јадења кои што беа подготвени од твоја страна, но вечерва какви се очекувањата? Така, значи на 19 април беше првата промоција на готвачот. Во истиот ден имаше и можност и медиумите да присуствуваат на таа промоција, вечерта беше отворениот настан. Денеска со почеток од 17 часот на сајмот на книгата во Борис Трајковски ќе биде втората промоција, каде што нели ќе бидам таму, ќе размениме совети, ќе сите оние кои што сакаат да ме прашаат некои кулинарски тајни, ако секако доколку знам и доколку можам секако дека ќе одговорам. Сите оние кои што ќе сакаат да купат книгата ќе имаат можност да ја добијат со посвета, така да ги очекуваме сите љубители секако на овие јадења вечерва на сајмот од 17 часот, рековме. А на линија веќе имаме и гледач кој што се јавува. Добро утро. Добро утро. Повелете во програмот. За готвачот. Не треба да биде толку себичен, само да ги знае оние дењата да ги прави, него треба да ни пружи шанса и на тие што сакаме да готвиме и што готвиме убаво, стари рецепти, нови и секакви. Па не би било лошо да подари еден готвач, за да научиме што он прави. Да. Во секој случај, јас би ме запрашала најправин вас како домакинка во однос на традиционалните јадења. Што е она најтрадиционално кое што вие сакате да го подготвувате и кое што сметате дека, ете, може би треба да го има и дали го има во книгата? Највише што сакам да готвам е тараненикот. Тоа е стар рецепт. Нашите баби го правеле затоа што било тоа ефтино, сиромашно јадење, али ефтино и многу вкусно. Што има во ова јадење? Што се состои? Во него се состои тарана и јуфки. Јуфките се подпечуваат, па се става ред тарана, па се подпечуваат јуфките, се попрскува со зејтин, па се става уште еден ред тарана и така завршува, се јаде со него или кисело млеко или сирење, кој што сака. Да. А иначе, пошто живеам на планина, многу сакам да готвам планинска манджа, за која добив и награда, коприви, зеле, глуварче, кромиче, сето тоа ќе го ред по ред средам и ќе направам една манджичка, вкусна, прсти да изедеш. Ете, навистина, убави јадења, прсти да изедеш, така е навистина во секој случај. Давар, дали ги знаеш овие рецепти? Вториот рецепт не, меѓутоа првиот да, и има еден сличен рецепт, односно подпечени јуфки, како што подготвувале моите баби, моите, нели? Да. Тука ќе го вклучиме секако и следниот гледач. Книги за подарок не се предвидени во текот на денешното гостување, така што оние кои што сакаат ќе можат и преку социјалните мрежи да го следат Давор, каде што редовно секојдневно објавува нови и нови рецепти, а ќе можат и вие секако таму да споделите некои од вашите тајни рецепти кои што ги знаете, а тој не ги знае, па да ги објави во некои од своите следни книги. Добро утро за следниот гледач. Добро утро. Повелете. Јас се јавувам само да му честитам на младиот господин што се осмелил за една ваква книга да издаде, потребна на овој македонски пазар, бидејќи јас, како стара домакинка, имам наследени кувари од мајка, од баба, од ова, од она. Прво, сите се на српски, сите се на српско-хрватски. Фала му на господинот што се осмелил еден ваков убав македонски кувар да издаде. Благодарам и со среќа нека му е. Ви благодарам и вам за јавувањето и за честитките. Навистина и нам ни е драго што Давор се одлучи на еден ваков чекор, кој што веруваме дека ќе израдува многу од младите домакинки пред се и ќе ги потикне да сами седнат во кујната и подготват некое вкусно традиционално македонско јадење. Давор, имаме уште еден гледач на линија. Очигледно дека интересот кај гледачите е голем во однос на овој твој готвач. Добро утро. Добро утро. Повелете во програмот сте. Сања, се јавувам од Петровец, ме знаете, гледачката наша редовна. Да, господја Санда, добро утро. Да, ми е внук од Девер, му честитам многу. Благодарам. И да се залага и понасака да биде успеш и да реди. Ја се гордеам, јас пишувам поезија, а тој готви, значи фамилијата да ми биде прославена со убави работи.
Ви благодарам многу што се јавивте и што ете го поздравите вашиот внук и му честитавте за ова. Верувам дека честитките пристигнуваат од сите страни, веќе имаат можност читателите да го имаат во свои раце овој готвач. Па кои се првичните коментари од страна на? Првичните коментари се пред се дека се спакувани сите оние најдобри рецепти во едно вакво издание, дека е тоа едно прекрасно издание, пред се исто и така благодарение на Арсламина беше издаден овој готвач кој што има прекрасен дизајн, сите рецепти се прегледни, со прекрасни постапки, со точни, нели прецизни, редоследни постапки и секој рецепт има и своја фотографија, така да сите ќе имаат и представа да видат како би изгледал нели крајниот резултат на рецептот. Ја можам да кажам дека се изгледа превкусно и преубаво и потсетува на вистина на нашата традиционална кујна, на оние денови поминати кај нашите баби и мајки, секако во кујната кои што знаат на вистина многу тајни во однос на готвењето, а ти успеваш да ги пренесеш токму во овој готвач, еве ги познатите и традиционални пиварки кои што се так доста и надалеку прочуени, тука секако сутлијашот како едно од јадењата, превртена торта со јаболки, а со тој додовка и десертите во секој случај, баклава со ореви, лешници, чоколада. Да, има навистина многу рецепти, селско месо во тиква, полнети домати, клетена погача, да ги гледаш навистина 125 традиционални јадења кои што ќе може да ги подготвите и да уживате. Сето тоа одлично спакувано, напишено и со фотографија како треба на крај да изгледа. Верувам дека дел од вас ќе се упатат кон сајмот каде што вечерва ќе се запознаат во лично со Давар, дел од вас секако ќе се приклучат кон социјалните мрежи да го следат, а дел од вас секако се и на телефонските линии. Добро утро за следниот гледач. Добро утро, Сања. Добро утро. Овој дечко заслужува стварно честитки. Му пожелувам се најдобро во животот. Го пратев секаде кај што можев да го следам по телевизијата. И стварно од срце му честитам и нека младите се огледат на него. Да. Тој е толку фин дечко и толку работен. Му пожелувам се најдобро и да реди многу, многу, многу успеси во својот живот. Срекно дечко и секогаш да останеш така добар и насмеа. Пријатно, Сања. Ви благодарам многу за јавувањето и за поддршката. Тука имаме традиционален ајвар и малиджано, имаме лутеница, значи зимница која што верувам дека како што кажи самиот ќе сакаат и луѓето кои што не припаѓаат од Македонија да ги изготват. Колку одеше лесно или пак тешко во однос на преводот на имињата на нашите рецепти? Па да, бевме во постојана комуникација околу преводот бидејќи некои рецепти ги преведуваа или буквално, меѓутоа ја сакав да остане оној традиционален и автентичен назив на рецептот. Исто така сакам да напоменам дека сите рецепти се поделени во 4 категории, односно идеи за појадок, идеи за ручеци, идеи за прилози и зимници и на крајот се десертите. Вкупно 125 поделени во 4 категории. Да, споменавме околу коментарите, околу сето она што секако пристигнува како коментар до тебе овие денови. Колку од странците, од луѓето кои што не припаѓаат во Македонија, имаш можност да добиеш некој коментар, колку некој пробал да подготви некој од рецептите кои што ти како што кажавме не само во книгата, туку активно, редовно секојдневно ги споделуваш на социјалните мрежи. Така, да, често добивам од нели оние следбеници кои што ми се на Facebook и на Instagram коментари за рецептите од странство. Меѓутоа и тука во книжарницата Литература МК кога ќе купат книгата, оставаат нели првичен впечаток од тоа како ја доживеале книгата и дека се задоволни од македонските рецепти, дека им се допаѓаат и дека ќе ги подготвуваат во иднина. Дали некој некогаш те понудил да пробаш од тоа што тие го сготвиле преку твој рецепт? Да, сум имал можност. Да, успеваат и да го доловат вистинскиот вкус оние кои што подготвуваат по твоите рецепти? Да. Бидејќи навистина редоследно и постапно ги покажувам постапките, така што секој би можел да се снајде во рецептот и лесно да го подготви. Да, по овој готвач за најдоброто од македонската кујна, кои се твоите следни планови? Дали може би подготвуваш нешто ново? Очигледно дека тргна лесно да оди ова со книгите. Да, значи, после мова сакам навистина да се даде едно внимание на оваа книга, бидејќи заслужува за да ги зачуваме оние традиционални рецепти, меѓутоа сепак ќе кажам прилагодени кон оној модерен начин на живот. Омодернети следни чекори сега со промоција околу книгата, па можеби и во другите градови во нашата држава. Така да сега за сега навистина би сакал едно големо внимание да ѝ се посвети на оваа книга, а понатаму отам потам. Веруваме дека и сигурен сме дека ќе ни изненадиш. Так. Имаме повторно гледач на линија, ќе му дадеме предност. Добро утро. Ало, добро утро. Повелете во програма сте.
ова дечкото да го пофалам дека стварно убави рецепти има, а како може ли да добијам? Да, рековме дека денеска не подаруваме книга, може секако на социјалните мрежи да го следите и таму да ги погледнете рецептите, секако да се информирате за сето тоа каде може и како може да се набави овој готваш. Тоа ме интересира колку е цената. Да, ви благодарам многу за прашањето. Секако, Давор, дали можеме да ја кажеме цената? Да, цената е 1200 денари, со оглед или на тоа што е навистина квалитетно изработен и сметам дека е совршена цената, би рекол. Бидејќи има 270 страници, секој рецепт има и своја фотографија, така да. Да, верувам дека ќе се најде во рацете на сите оние кои што навистина ќе го посакуваат овој готвач, убав е и за подарок, секако за младите домакинки. Верувам дека многу мина ќе се случат токму и на Скопскиот сајм на книга да одведат средства за овој готвач кој што останува во трајна вредност и собственичество на оној кој што ќе сака од време на време да сврти ни страниците да го пронајде својот идеален рецепт кој што ќе го подготви за некој од средбите со својата фамилија и ќе успеа да станат вешти готвачи како што си ти. Па ти благодарам во секој случај што денес најде време и беше наш соговорник во студиото со тебе да го промовираме во нашата емисија твојот најнов готвач, најдоброто од македонската традиционална кујна. Ке ти посакаме многу успех и вечерва ги очекуваме сите твои влюбеници, односно на околу 17 часот како што кажавме на штандот на литература МК да се запознаат отблизу со тебе. Ке има ли нешто за закуска или? Па овој оглед... пат не, меѓутоа да, имаше на првата промоција, за понатамошните промоции би требало да има повторно. Да. Во секој случај ти благодарам и ти посакувам многу успех. Давор, беше пријатно да се разговара со тебе, беше пријатно што ете ги слушавме и гледачите кои што ја даваат поддршката за ова што го работиш и верувам дека овој готвач ќе биде поттик за сите млади домакинки да се свртат малку повеќе кон македонската традиционална кујна. Се надевам јасно истото, ви благодарам и на вас на поканата. Драги гледачи, верувам дека и вие уживавте во овој разговор и дека на еден начин успеа да ве израдува Давор со она што го работи и она што го подготвува. Се остава како трајно наследство сите оние кои што ќе го имаат овој готвач во својот дом, со години ќе го пролистуваат, ќе ги гледаат фотографиите и рецептите и ќе подготвуваат вкусни македонски традиционални јадења. А доколку сакате секако да некој од вашите пријатели кој што е надвор од нашата земја го почестите со рецепти од македонските традиционални јадења. Истото ова издание е преведено и на англиски јазик, па верувам дека на тој начин и странците ќе можат да подготвуваат колку толку слично на нашите готвачи и дека ете на некој начин македонската традиционална кујна ќе се расшири низ целиот свет благодарение и на овој готвач.